Слабост е што не можеме на тој начин да ги поврземе. Значи, ние можеме да утврдиме слабости во процесот на јавни набавки и утврдуваме, меѓутоа не можеме да ги врземе на овој начин. Значи, работиме на тоа, ете, да имаме таков софтвер кој што ќе ни даде податоци, кои се донаторите, кои имења се споминјаат како донатори на политичките партии, а понатаму се и економски оператори кои што ги добиваат тендерите. Определивме некои критериуми како ќе се врши тој избор на суди кои што ќе бидат дел од нашата програма. Рековме дека сите оние суди кои што се споменати во предметите што стасале до нас, ќе бидат дел од таа програма, но исто така упативме и писмо и се чекаме кај да е веќе треба да ги добиеме и податоците од Републичкиот судски совет, кои што подсетиме кате точките кои ни беа во писмото, значи суди за кои што има најмногу поплаки, суди кои што најдолго ги чуваат предметите, така ставивме некој застареност на предмети, дисциплинските постапки поведени така.